се работи за груба манипулација за на јавност, се работи за политичка хајка, се работи за јавен линч, се работи за презумпција на вина, се работи на креирање на мислење и амбиент во општеството за инволвираност на полицијата и за инволвираност на старишинскиот кадар на полицијата во овие инциденти. Зарем вие, еве и македонската јавност, може да види такво нешто од сите тие активности кои што ги презентирав за моја лична активност, за мој личен ангажман? Сигурно не. Меѓутоа, целите се нешто друго.